Откако пропаднаа преговорите меѓу Демократската унија за интеграција и ВМРО-ДПМН за нова владина коалиција, дел од медиумите анализираат дека се зголемуваат очекувањата на интегративците доколку се оди со опцијата за формирање поширока влада. Дневник пишува дека според нивни извори во ДУИ има размислувања дека нивниот лидер Али Ахмети може да биде мандатар кој може да обезбеди пошироко владино мнозинство за спроведување на реформите и излез на земјата од политичката криза. Но според размислувањата во ДУИ, ова би било во игра само доколку се оди на опцијата за широка владина коалиција. Од партијата за Дневник се децидни дека остануваат на ставот, дека не преферираат ниту една од партиите и дека на маса се 5 опции: влада со ВМРО-ДПМН, со СДСМ, широка коалиција, ДУИ во опозиција или нови избори. Но едногласни се дека за идните чекори во партијата се чека на одлуката на председателот Ѓорѓе Иванов, кому ќе му го додели мандатот. Доколку се оди на опцијата за широка влада, тогаш зошто Ахмети да не биде мандатарот реформатор? Ахмети може да обезбеди поширока поддршка од партиите, односно владата да ја сочинуваат повеќе партии. Од ДУИ велат дека одлука за нова влада не била донесена, меѓу другото и како соломонско решение на лидерот Али Ахмети да ја спаси партијата од натамошни делби. Дневник анализира дека ДУИ неодамна леферува информација дека доколку Груевски и Заев не успеат да обезбедат мнозинство за формирање влада, шефот на државата ќе треба мандатот да му го додели на Ахмети, иако лидерот изјави дека не се гледа себе си на премиерското столче. Идејата за Албанец за премиер на Македонија уште пред 2 години јавно ја заговараше и професорот Љубомир Фрчковски. Предлогот на Фрчковски беше ротирачки премиер, при што по правило на неколку години треба да се избира албанец на ова место. Концепт да се составува влада на една поголема коалиција и да има ротирачки премиер, зашто некој бил против? Што значи ротирачки премиер? Тоа значи дека албанец би дошол на премиерското место циклусно на 2 години. Што со тоа? Не може да биде албанец премиер. Тоа забрането е. По неуспешниот обид за формирање нова влада, состав излегоа денеска и од движењето Беса. Според нив ДУИ нема капацитет да донесе одлука. Демократската унија за интеграција не е во состојба да почитува ниту едно заедничко залагање на албанците и покажа дека така наречениот принцип победникот формира влада со победникот беше само алиби за безусловно споделување на власта со Никола Груевски, се вели во соопштението на Беса.